Либералната партија синоќа ја представи предизборната програма пред Велешани, најавува развој на предприемништвото, намалување на државниот буџет и подобрување на бизнис климата. Во партијата сметаат дека стопанствениците имаат значајна улога во државата и затоа е потребна постојана поддршка за нив. Ќе застанеме во одбраната на либералните вредности, она што е најбитно, предприемаштвото, да го намалиме државниот буџет во сегашни перформанси. Тој не смее да заврши за 4 години со 3,4 милиарди или повеќе, туку мора да заврши со 2,9 милиарди. Нашата цел е 500 милиони евра да завршат во граѓаните и во бизнисот. Трето, сакам да ги охрабрам бизнисмените. Вие сте тие што го создавате стопанството, што ја создавате буџетот, што ги создавате сите пари во земјата. Од вас се финансираат даноците. Нашата задача и нашата позиција е секогаш вие да бидете на пиедестал. Пред Велешани синоќа се представи и носителот на кандидатската листа за пратеници во третата изборна единица Данчо Марковски. Тој вели дека ќе се залага младите да останат во Велес. Додава дека токму нивната економска програма нуди решение за проблемот со иселувањето на младите од државата. Потенцираме урбана наместо провинцијална политика. Потенцираме правилно буџетирање и одговорно управување. Редуцирана администрација и јавни овластувања на приватни ентитети. Интегративно општество и хумена држава. Децентрализација, ама вистинска децентрализација. Цивилна контрола врз службите и секуларна држава. Интегрирана Македонија во Европска Унија и НАТО. Доминантен среден слој. Македонски производ во секој дом на Балканот и солидарен концепт за 28.000 семејства да изедат од долговите ни се проектите на кои обрнуваме посебно внимание. Во Либералната партија сметаат дека Велешани ќе ги препознаат проектите кои се нудат и на 11. декември ќе го дадат својот глас за оваа политичка опција. Поддршка на домашните компании и создавање услови за отворање нови работни места и развој на индустријските зони. Ова се дел од активностите кои ВМРО-ДПМНЕ ги најавува за следниот 4-годишен мандат. Носителот на кандидатската листа за пратеници во третата изборна единица Илија Димовски, денеска овие проекти ги презентираше пред велешките стопанственици. Со поддршката од повеќе од 101 милион евра, која што ќе биде преку Македонската банка за поддршка на развојот, се надеваме дека тие инвестиции на домашните компании и во Велес и во населените места околу Велес, но и генерално во цела Република Македонија, ќе даде огромни резултати. Ние за минатите две години постигнавме 39.000 нови работни места, создадовме нови работни места и врз база на тоа искуство сме сигурни дека во следните 4 години ќе создадеме 70.000 работни места, што невработеноста од сегашните 24% ќе ја сведе на некаде околу 17%. Носителот на листата на Коалицијата за подобра Македонија синоќа се сретна и со културните работници од градот. Нова театарска зграда, реконструкција на музеот, нов книжен фонд за библиотеката се дел од проектите кои во изминатиот период се реализираа во Велес, истакна Димовски. Направивме сериозни инфраструктурни инвестиции во културата во Велес. Го изградивме Народниот театар Јордан Хаджи Константин Джинот, едно велелепно издание кое што чинеше над 12 милиони евра, кое што беше желба и барање на многу генерации велешани. Исто така инвестиравме во реконструкција на Народниот музеј. Велес беше прогласен од страна на државата за град на културата во 2015 година, но имаше и огромен број на донации во книги за нашата библиотека во Велес. Средбите на граѓани со кандидатите за пратеници од ВМРО-ДПМНЕ се дел од предизборните активности за представување на мерките од програмата Реално. Една од клучните заложби на ВМРО-ДПМНЕ е природниот газ да се воведе како главен енергент за индустријата, малите и средни предпријатија, домаќинствата. Затоа во новата програма Реално се предвидува изградба на делница до Велес, која е дел од националната мрежа Штип-Неготино.
Кандидатот за пратеник од Коалицијата за подобра Македонија Ѓорѓи Коджабашиев вели дека според планот е предвидена изградба на крак долг 28 километри, за што е предвидено да се инвестираат 10 милиони евра. Со проектите за гасификација се очекуваат повеќе придобивки. Поевтин енергенс за фирмите кои директно ќе влие врз конкурентноста и ќе значи зголемена можност за пласман на производите во странство. Поевтин природен газ кој ќе донесе развој на нови предпријатија, но и можност за развој на нови индустријски гранки. За граѓаните директно е значено е тоа што ќе добиваат поевтини сметки, а индиректно факторот што ќе се отворат многу нови работни места во овој сектор. Кандидатот за пратеник Коджабашиев смета дека големите национални проекти како што е гасификацијата нудат напредок и просперитет на сите граѓани. Затоа гласот за ВМРО-ДПМН на 11 декември ќе значи глас за подобар живот, дела и проекти, додава Коджабашиев. ВМРО-ДПМН го промовираше отчетот за сработеното, 4 странски инвестиции во Велес, подобрена комунална инфраструктура, изградба на нови патишта, изградба и реконструкција на автопати се дел од проектите кои во изминатиот период се реализирани, потенцираше носителот на пратеничката листа во третата изборна единица Илија Димовски. Денеска во Велес работите се менуваат. Денеска работи фабриката Маркарт со досега исполнета инвестиција од над 31 милион евра и со вработени повеќе од 320 наши сограѓани. Знаете дека владата на Република Македонија токму во Велес подпише договор за инвестиција на компанијата на групацијата Берге, една од најголемите компании во Азија за производство на кујни од инокс и сите елементи кои што се потребни за инокс, за инвестиција во поранешните во објектот на поранешна порцеланка. Инвестиции во железницата, набавка на нови патнички возови, вложувања во културата, реконструкција на стадионот, изградени тениски терени, помошно фудбалско игралиште. Ова се дел од проектите кои ВМРО-ДПМН ги реализираше во Велес, изјави кандидатот за пратеник Ѓорѓи Коджабашиев. Визната либерализација, легализација на бесправно изградени објекти, проектот купи куќа, купи стан, поделени преку 1 милиарда евра субвенции во земјоделството, остварени преку 5 пати повеќе странски директни инвестиции колку што да се што го направи тоа за 10 години. Постигната историско најниска стапка на необработеност од под 26% во однос на историските 38,9% во време на СДСМ. Отчетот за реализираните проекти во Велес е доказ дека и во следниот период ќе продолжиме со ист интензитет, потенцираа говорниците на синоќешната промоција на отчетот за Велес. Истакнаа дека програмата реално предвидува уште низа проекти наменети за развојот на градот.